Почитувани добровечер и добре дојдовте во Само вистина. Вечерва во студиото се господја Солза Грчева, претседателка на Глас Македонија, господинот Лјупчо Ристовски, претседател на Интегра. Добре дојдовте во Само вистина. Имаме за што да зборуваме, многу теми се наметнаа во изминатиот период, имаме и нова влада, сега кога ќе зборуваме и за тоа како вие гледате на почетоците од работата на новата влада. Многу кратко за почеток, господиќе Грчева, вашите оценки од последните чекори на новата влада или првите чекори? Видете, би многу кратко време помина, само две владини седници. Меѓутоа, ако речеме дека путрото денот се познава, се гледа една екзекутивност, една работливост, што не ја гледавме во минатото. Тука морам да го посочам примерот на господинот Таравари, министер за здравство, кој што се гледа дека ја почна работата сериозно, направи едни болни резови, би рекла, со тргање на оние менеджери или економски директори на клиниките, потоа заложбата да се обезбедат хирушките клиники кои што за срам не работеа толку време, го забрани оној факултет на Рамис Меркова Струга за медицински науки и така натаму. Тоа се све добри сигнали. Понатаму се најави инвестиција од 400 милиона евра за така наречен парк, ветропарк, да, во Овчеполијата, што исто така би направил еден економски буст, поготово на тој еден гладен регион за инвестиции, за работни места, за развој, еден тотално запоставен регион. Има и други работи, као возови и така натаму. Меѓутоа, она што го гледам, се оди по оние проекти кои што беа кажани уште во предизборната програма. Нако се, господин Истовски, вашиот прв печаток? Добро, рано е се уште за заклучоци и политичката емпирија налага дека во првите 100 дена се остава простор да се види во кој правецке се движат работите со новата влада. Генерално, за сега впечатокот е дека се доста воздржани во однос на одредени почетни недоразбирања внатре во коалицијата кој што се експресира на ниво на влада. И во тој дел, еве и ние упатуваме порака малку похрабро во тој дел да се влегува, затоа што сепак, знаете, државноста мора да се сочува. Државата мора да функционира според законите и според уставот. Тоа и премиерот го најави со министерот за внатрешни работи и рече дека никој не може да биде над законот. Тоа значи дека и челниците на коалицијата Вреди или Влен, како се вика, не може да бидат над законот. Ако законот вели дека официјално државно знаме е македонското знаме, тоа значи дека во сите канцеларии на владата и во сите државни институции треба да стои официјалното државно знаме. Не може да тоа знамење на други држави, иако тие велат дека тоа е нивно национално знаме. Нема таков закон за национално знаме. Значи, во тој дел треба малку по-храбро да се постават правилата од старт, од почеток, за да нема дилеми во македонската јавност. Затоа што правила, има почитување лош, на закон или не, мислам. Остава лош печеток, остава. Или ја владеете владата и државата и го остварувате во полнота суверенитетот на државата и владата, или преземате радикални резови и чекори во таа насока. Да бидам искрена, може би сакаат да остават некаков подобар впечаток, таков е барем мојот впечаток во јавноста, добро, од страна вели. Коректност има. Да, се гледа дека има пристап на коректност во таа ситуација, но знаете, тоа се почетни тестирања од страна на албанската етничка заедница во владата, да видат докаде можат да го растегнат ластикот, да, и од тука треба да се постават правилата на игра. Во јавноста е дека, иако Вреди, најавува дека главни клучни столбови на владината програма се економија, евроинтеграција, борба против криминал и корупција, искрено и јас на некој начин се разочарано, очекував повеќе. Верувам дека имаат што друго да понудат на електоратот. Не, не, мора да се рачисти една, се извинувам, за само една реченица. Мора да се рачисти, не сме да има дилеми во јавноста. Ако од поголемиот владин партнер имате јасен став и од премиерот лично дека нема да има уставни измени, не може вице-премиерот за евроинтеграција да излегува на преса и да вели ке има уставни измени со сигурност.
тоа е малце дисонантно и во јавноста остава исто така лош печаток. Што тука мора да се постават правилата на игра од старт. Не мислите ли дека е тоа додворување до нивните гласачи и тоа ми е? Не, тоа е влада веќе, не е ова политичка кампања, ова не се избори. Сакаат веројатно да си го подобрат печатокот. Изборите завршија. Критики од страна на ДУ. Бети, изборите завршија, владата е таа што владее. Зборуваме за власт. Вице-премиер за евроинтеграција веќе власт. Веќе влада. И тука мора во јавноста да се праќаат унисони сигнали. Иначе рашемонијадата ќе доведе до несигурност, нестабилност. Па немам некоја мислење за ова, бидејќи за две недели функционирање на владата, ние не можеме апсолутно вакви заклучоци да вадиме, прилично делуваат паушално. Јас не гледам дека се повладува на влен, апсолутно не. Мислам дека се работи за една друг тип на партија од она што го видовме владењето на ДУИ. Нема тука некоја насилие и насила буткање на некаква си собствена агенда. Како што реков, дајте да им дадеме простор да видиме како тоа се ќе се развива. Што се однесува до символите, си постои закон за употреба на символи и доволно е да се почитува тој закон. Тој закон е многу јасен и недвосмислен. До сега никој не го почитуваше. Сега би требало да се почитува тој закон и толку. Значи, тој не е болен закон, кажува точно колкава е големината, например, на одредена локација на македонското знаме, кое што мора да постои, и колкава и можат да бидат знамењата на другите заедници. Верувам дека со конституирањето и воспоставувањето на правна држава, што едва ја чекаме сите, кое што ќе започне нели и со растурање на овој судскиот совет, кој што е на вистина извикан, за кој што и американската амбасадорка неколку пати реагираше, и со Советот за јавни обвинители, дека ќе почне и тој процес. Знаете, не можете вие растурени институции, а се растура од 2016 наваму, да ги оправите за две недели. Тоа е наивно, тоа е, како да кажам, една барање на влакно во јајцето. Се разбира дека тој пат ќе се оди, битно е како се поставени стратешките цели. А оперативно и тековно како ќе се дојде до тие цели е веќе друга работа. Тоа е работа на технологија. Битно е да не се отстапи од крајните цели кои што се поставени. Така да со воспоставување на една правна, сигурна правна држава, ние не можеме да очекуваме такви екзибиции, како знаме ваму овакво, онакво, по канцелари и така натаму. Тоа ми беше прашањето, бидејќи ветува евроинтеграција, веројатно треба да се следат некои такви принципи. Мора да се следат тие принципи, јас верувам дека. Односно почитување на правната држава, тоа ми беше. Апсолутно, па, ама тоа е се врзано со воспоставување на цврста правна држава. Ние сме далеко од тој момент. Ајде се како веќе го отворив тоа за судскиот совет, тоа ми беше едно од првите прашања. Денеска ги видовме и дел од амбасадорите на оваа конференција што организира во судскиот совет. Сметате ли, господине Ристевски, дека е политички притисок како се распушти судството? Од една страна, амбасадорите ги слушавме во изминатиот период дека имаме епидемиска корупција, дека нема доверба во судскиот совет, па се воспостави оценска мисија на Европската унија, дека посите оние случувања во судскиот совет. Од денеска гледаме дека сметат дека не требало да се меша владата, иако најавата не беше од страна на владата дека тие тоа ќе го прават, дека ќе ги распуштат. Сметате ли дека некаква реформа на овие тела треба да има? Реформа треба да има секако. Лош е впечатокот да оставаме простор странски амбасади, амбасадори, представници, мисионери да се мешаат таму каде што не име местото. Значи, Македонија има и кадровски потенцијал, има и предпоставувам политичка волја и ке власта и воопшто општиот впечаток е во општеството дека треба конечно да зацари владење на правото во држава. Конечно треба да имаме јасна, недвосмислена поделба на власта на законодавна, судска и извршна. Апсолутно треба да се внесат механизми и инструменти како да се спречи од политички високи позиции да се влие во судии, обвинители и така натаму. Значи, тоа се јасните правила и мислам дека теоријата се знае каква е, емпириските практики во светот се знае какви се. Ако постои политичка волја, тоа се решава. Пократко или подолго, не е битно дали за месец, два, три или шест, или за една година,
Значи, ако ги внесете тие механизми и инструменти и ако покажете вие искрена доследност во тој дел, може да се реши, вие може да се направи изчекор. Впечатокот ви беше дека не треба да се прави тоа? Па, внимавайте, како да го објаснам, јас и друг пат сум го говорил тоа. Американската амбасада има неколку стотина милиони долари дадено грантови за проекти за судството, да. За владење на право и така натаму. За да на крајот, во предвечерието на уставните амандмански измени, тие го скршат и го погазат целиот свој напор што го давале предходните години. Мислам, нивниот амбасадор беше во собрание и разговараше со тие 8 темина што подпиша за оно што согласа за уставните амандмански измени. Не беше, не знам, амбасадор на некоја друга држава. Американскиот амбасадор беше во собрание, беше виден, снимен, разговарал токму со тие лица кои што гласа. Тоа не ли е притисок позадински? Не ли е тоа кршење на началото немешање во судство, во владење на право и така натаму? Ние сега дозволуваме амбасадорите да седнат и да разговараат за судството во Македонија. Добро, веројатно ги поканиле судскиот на работа. Совет на прес. Ама не е нивна работа. Да не ги канат друг пат, не е нивна работа. Нивна работа е да си ја представува државата, да си ги остваруваат нивните цели и интереси, доколку се согласни со нашите цели и интереси, ќе имаме некое партнерство, доколку не, нека си терат ние нивното, тие нивното ние нашето. Треба да покажеме повисоко ниво на сувереност, на суверенитет. Иначе, апропо на првото прашање, сакав да дополна на почетокот, клучното ветување на владината коалиција која што дојде на власт беше Македонија горда. И македонскиот народ очекува да се почувствува горд од новата влада. Сите ние тоа го очекуваме и во таа насока ги охрабруваме да вратат гордоста и достоинството на македонскиот народ. Не на народот на Македонија, на македонскиот народ. Имате уште до 100 дена, па да видиме. Да. Јас затоа ги охрабрувам во тој дел, не критикувам во овој дел. Значи, ги охрабрувам да работат на достоинството на македонскиот народ. Ако не го вратиме достоинството, вие не може да го вратите на сцена творешкиот потенцијал на нацијата, на секоја индивидуа во државата. Не можете. Недостоинство човек ќе се чувствува роб, ќе се чувствува подчинет, потиштен. Треба да му дадете слобода, малку повеќе емпатија, малку да го охрабрите, да едноставно творечкиот гений на народот да излезе на површина, на секоја индивидуа на овие простори. Господи Огрчева, што мислите? Прво мислам дека многу го злоупотребуваме народот како целина. Тој не постои како целина, тој постои како групи, разни интересни групи и така натаму, кои што имаат некаква цел да живеат подобро, да им се подобри здравството, економијата, образованието и така натаму. И не можеме подедно да ги подведеме. Второ, многу е прашање што значи достоинство. И тоа треба да се дефинира. Јас сум прецизен човек, бидејќи доаѓам од екзактните науки, да речам, и ја не можам да го дефинирам достоинството. Јас не се чувствувам достоинствено ако немам базична здравствена услуга. Јас не се чувствувам достоинствено ако моите универзитети во Македонија имаат над 1900-то место таму на сите ранг листи. Јас не се чувствувам достоинствено ако одам по патишта што се целите со дупки или воопшто нема патишта. Значи, не е достоинството нешто што е фикција, што е нешто што не може да се дефинира, туку точно треба да се дефинира како ние сите ќе станеме достоинствени. Ако станува збор само за македонскиот народ, во тој случај, еве, присутни сме на серија постапки кои што се трудат, барем владата се труди, да го врати изгубеното достоинство низ овие договори крајно лоши и преспанскиот и бугарскиот договор, да го врати достоинството конкретно на македонскиот народ, односно не би рекла ни достоинството, туку позицијата. Ние изгубивме идентитетската позиција, ние изгубивме идентитетот, го изгубивме. Јас се прашувам, дали во иднина, дали во скора иднина, оние кои што го подпишаат тој преспански договор со кој што сега сме врзани, ќе одговарат некогаш за веле предавство, бидејќи тие не направија од македонци, не направија граѓани на Северна Македонија. Сега веќе пола свет ве вика Северно Македонци. Ние изгубивме правото на придавката македонски. Ние се држиме за еден нелегитимен договор кој што се бавеше со идентитетски прашања и го стави под прашање главната норма на право на самоопределување.
таквите луѓе што подпишаат такво едно злосторство за Македонија треба да се изнесат пред лицето на правдата. Но, ќе цитирам една српска поговорка, што една будала ќе растури, сто паметни не можат да поправат. И ако народот очекува дека брзо нешто може да се случи и да се поправи на тој план, сега, нема да може. Сега оправдувате ставот на владата дека е реалност? Да, не, зборувам собствени ставови, не ставот на владата. Значи, нема да може брзо. Па тоа ми беше... Сметете на тоа, дека кога Заев и Димитров го подпишуваат тој договор, без никаква потреба, брзајки како руда пред магаре, кога ние му требавме на НАТО, а не обратно, значи, тогаш, во тој момент, над 135 земји не има признаено веќе под уставното име. И наместо да се чекори по тој пат и да создаваме пријатели на начин што бившата Југославија создаваше пријатели, имаше многу пријатели во светот, ние им удривме шамар на сите оние кои што не признаа. Е сега, во случај да се раскинува тој договор, што е многу тешко, бидејќи гледате и грчката страна, вели да се обидеме, опозицијата грчка, во моментов, вели да се обидеме тој договор да го трнеме на страна, иако тие веќе го има трнато на страна и не го имплементираат. Меѓутоа, тоа не е баш едноставен зафат. Боже, било кој да излезе да го скине и да го фрли по вардар. Меѓутоа, ние тоа можеме да го направиме само во моментот кога имаме многу пријатели. А тие пријатели ќе треба да гласат во Обединетите нации. Така да тоа не се прости, да речам, зафати кои што ги очекува јавноста, туку се долго рочни, може би ќе премине и власта на оваа влада конкретна, може би ќе се случи во друг момент, јас сум сигурна дека ќе се случи во еден момент. Оно што ме радува е дека по знак на прашање го ставаат бугарскиот договор. Зошто? Затоа што става, сега па имавме... Јас слушнавме Агелер, Вили и Гир. Дека пуштите ги Агелер и Гир. Тие си имаат свој интереси, како што рече Љупчо, тие помалце да се мешаат кај нас, подобро би било. Значи, ние имаме ги право да не... дека се мешаат, мислам... Видете, како не се мешаат, како не се мешаат, па чив беше преспанскиот договор, кој го состави преспанскиот договор? Не зборам, апропо, да не го направи ова изјави, дека, не може, дека мора да се почитуваат, дека ако стакаме кој неју, дека и значи, преговарачка немојте таранка, така, не може немојте да се така. Уште во Лисабон се погреши со фиром прифаќањето. Ние уште тогаш не се изборивме да имавме еднаков, да имаме еднаков третман со како сите бивши југословенски републики, затоа и се доведовме до оваа ситуација. И уште го слушам, оној несреќен министер тогаш за надворешни работи, сега дава совети дека мора ова се прифати, мора нас да се прифати. Убаво кажа Мицковски, не мора ништо. Значи, подуцени нема што да се работи. Ова само да докажа. Имавме избори. Овие избори беа референдум. Референдумско изјаснување на народот против бугарскиот договор. На таа карта изгуби СДС, на таа карта доби знам. Значи, за тоа треба да бидат свесни. Пред се СДС треба да биде свесен дека на бугарскиот договор падна. Не на друго. Народот веќе е отрпнат и на нефункционални институции, на корупција и така натаму. Значи, ова мене ме радува што сепак владата мисли да направи одредени чекори во поглед на корекција на барањата на Бугарија. Дали тие се срекни? Не се срекни. Радев уште веднаш кажа. Дали амбасадорите тука не се срекни? Не се срекни. Меѓутоа, наше право е да конечно прекинеме со да, прифатење на да, секакви уцени. Да, господин Листовски, само едно подпрашање имам ја. Како ја доживеавте вие изјавата на Ципрас дека ние, ако не го сменевме името со преспанскиот договор, тие сепак ќе не признале под Република Македонија, што сакаше да каже? Како шамар за сите во Македонија. За сите политички партии. Не за сите, за Заев и Димитров. Јас извинувам, не за сите политички партии кои што наведна глава пред преспанскиот договор. Енде. Енде. Се знае кој не наведна глава до ден денеска пред преспанскиот договор. Некој наведна глава пред преспанскиот договор и тоа е шамар за сите. За сите да имавме малку мудрост и да обстоевме на нашите ставови, ќе беше многу многу поинаку. Да имавме малку мудрост и да обстоевме на нашето негирање на францускиот предлог, став на кој што стоеше и американската амбасада,
ќе бевме многу во поинаква ситуација денеска, но тоа е што е. Во дадениот момент, значи, сакам да разјасниме, македонскиот народ не е интересовна група. Македонскиот народ е народ во полна смисла на зборот. И тој ја извојува државноста во својата ковина со 40.000 борци во Втората светска војна на страна на антифашистичка коалиција, на Јалта запечатено, во уставот на ФНР 46 запечатено, и македонскиот народ е државотворен народ уште во време на Југославија во својата ковина, за да денеска со преспаскиот договор да излезе она нестрке од министер за надворешни работи што беше. Да не го потребуваме тој збор сепак за јавниот простор. Тоа е класична нестрке што задеси Македонија и што дозволи некој да задеси Македонија да излезе јавно во изборна кампања и да каже дека придавката македонски и се што е македонско на ниво на држава според преспански договор не сме да се употребува, затоа што тоа е етничка кованица и тоа е само за подома. И тоа е ауткамот од преспаскиот договор. И тоа го нарушува националното достоинство на македонскиот народ и моето индивидуално достоинство. Јас сакам да живеам во моја татковина, затоа што татко ми, дедо ми, прадедо ми се бореле за оваа татковина, давале крв за оваа татковина. И во оваа татковина македонскиот народ е носител на државноста, базичен, основен. И од тоа не треба да се плаши никој. Јас сакам да ги охрабрам, да си ја вратат кованицата македонски народ. Дали е можна албанска етничка заедница, малцински етнички групи, тоа е терминологија во престижниот речник на Колумбија Универзитет на политички науки. Цел свет го употребува тоа како терминологија. Брисел, Вашингтон, Обединети нации, во науката, во теоријата, така, во емпириските практики не е точно. Зошто на избори ние пополнуваме припадност на заедница? Не сум ја заедница. Јас сум припадник на македонски народ. Нема заедница. Има албанска етничка заедница, има останати малцински етнички групи. Делови од народи. Не, делови од други народи се. Значи, ние измислуваме категории и така натаму не е битно. Сакам да кажам дека зборуваме за национално достоинство. Ние мора да си го вратиме националното достоинство. Има начин тоа како да се направи. Еве колка, ве прашав и околу францускиот предлог, Мицковски го слушнавме пред некој ден, кажа, ако со францускиот предлог практично бил променет договорот за добросуседство, што сега не може да кажеме некои барања од страна на Македонија да бидат прифатени, ако ги слушнавме амбасадорите. На првата седница на влада мораше, значи повторувам, мораше да се распушти историската комисија веднаш на прва седница и да пратите сигнал. Ама тоа дека е така повеќе не може. Второ, требаше да го објават јавно протокол што го има подпишано таа нестрке од министер во Софија. Не, тоа е познато. Тоа е јавен документ, го има на страната на МНР. Не, за 23-та година, не, за 23-та година не е објавен, бети. Не е објавен за 23-та година, не е објавен, го кријат. Треба владата веднаш да го објави. Таму историјата ни почнува од 45-та. Таму се дадени линденците. Ама тоа е познат и јас овде на ова место сум го читала како хартија го имам донесено. Објавени се двата протокола на страната на МНР, може да се видат. Да, добро. Објавени се протоколите, се страшни, како за земјава окупација. Зашто не се раскинати? Зашто не се поништени? Чекајте бе, две недели се на власт. На прва седница се прави тоа слоза. Ма чекај. Чека се, а не е така. Затоа што целото тоа е еден пакет, не се издвоени протоколите. Арно рече бити, францускиот предлог е тој кој што не, јас го цитирав Мицковски кој што вели дека може, амбасадорите велат дека не може, па ќе видиме што ќе направи нашата умешна дипломатија. Видете, они излегоа бугарите вон договорот. Во договорот вие немате ниту протоколи, ниту имате декларацијата што си ја помина они сами во својот парламент, кој што ние си поминавме резолуција во нашиот парламент, зашто таа не се вгради. Е па тоа што ние го бараме сега, односно власта, е да се вградат и нашите барања. Па нека биде француски предлог 2.0. Значи, ние не можеме да прифатиме нешто што апсолутно ќе не поништи. Најмал проблем е дали вие ќе ставите 300-500 бугари во уставот. Макар што и тоа ми е мене спорно, бидејќи нема реципроцитет од другата страна. Што е со оние пресуди од Страсбург за
односот кон македонската заедница во Бугарија. Ништо не се случува, ништо не се прави. Секогаш постојат овај објаснувања дека е нивниот устав е таков граѓански кој што признава само бугарска нација. Па нема врска со нивниот устав, тоа се работи за пресуди од Страсбург кој што треба да се спроведат. Нас не тера стопати да го менуваме уставот. Ако треба, нек си го сменат и они уставот за добрососедски односи. Значи, ние бараме апсолутно реципроцитет во тој поглед. Ние сме, пазете, исправени секогаш во последно време, поготово во нашата безумна трка да влеземе овде, да влеземе онде, да попуштаме и што треба и што не треба. Прво, за да влеземе во НАТО, ние требаше само да си седиме, да пиеме кафе и да чекаме кога ќе дојде моментот да не примат. А без уши ќе не фатеа и ќе не ставеа во НАТО. Бидејќи нивен интерес беше да го затворат тој проблем и руското и кинеското влијание да ги поништат. А не поуште да даваме... Има ли руско влијание овде, уште... како веќе зборува? Ја не гледам никакво руско прешло влијание, меѓутоа тие гледаат и се во постојана параноја. Значи, ние требаше само да седиме, кафе да пиеме и да чекаме да не стават во НАТО. Наместо да даваме овде се и се што. Предходно, кој што реков, фиром го дадовме. Ама ние требаше да седиме и да пиеме кафе од како го подпишавме преспанскиот договор, бидејќи ветувањето тука на Ангела Меркел беше. Ајде малку се да пиеме кафе. Требаше да не примат во ЕУ. А тоа не се случи. Сега да пиеме кафе малце, да се стрпиме, да спуштиме страсти и да видиме што може една вична дипломатија, ако е таква. Значи една вична дипломатија од која што ја очекувам многу, да создаде пријателство низ Европа, не да разговара со Софија, туку да разговара со центрите на моќ во Европа, не дури ни со Брисел, таму нема ни со кого да се зборува, гледате во новото председателство на Унијата, но со моќните центри во Европа, апсолутно да, да се создаде критична маса на наши пријатели, затоа што видите, со политичка одлука на времето ги внесоа и Бугарија и Романија, со политичка одлука ги внесоа и Хрватска и Србија и Словенија, Германија ги повлече. Сега им дадоа пристапни преговори на Украина и Молдавија. Значи, доколку ние немаме пријатели низ таа Европа, ама стварно пријатели, кои што ќе не буткаат, а некои што ќе викаат, е, исполнете го ова, па ќе добиете. Па малку ли ја слушавме Меркел во Скопје, кој доаѓаше во врска со преспанскиот договор? Каде требаше сега ние да бидеме одамна во Европската унија? Не го исполнила ветувањето, да, господин. Да не е јасно на сите,